Со големи напори оваа учебна година започна за радовичките ученици во Средното медицинско училиште во Штип. Нерешеното прашање со превозот вчера едните дома ги однесе во 6, а другите дури во 9 часот. Вчера учениците од прва смена не беа качени ниту во две линии што се враќаа од Скопје, дури во третата линија. Значи, децата цел ден не можат да седат на автобуска. Исто и учениците од втората смена се качени дури во последниот автобус. Бараме, ако може, значи, општината тука да ни помогне, значи, во најкраток можен рок да се реши, значи, проблемот цел месец веќе како што поминува. По вчерашниот предолг ден и за учениците и за родителите кои очигледно се многу уморни од неизвесноста до кога ќе се решава проблемот со превоз, за нив добра вест немаше ниту денес, освен цврсто уверување дека на проблемот интензивно се работи. Во постојана координација сме со општина Штип и со градоначалникот за надминување на овој проблем. Ве уверувам дека работиме на случајот и во најскоро време ова ќе биде решено. Кажа за телевизија Стар директорката на училиштето Маја Гичева. Случајот со овие 20 ученици не е единствен во општината, но дел од училиштата сепак успеа да најдат решение и да им скратат многу проблеми, но и да им заштедат многу време на учениците и пари на родителите. Во вакви услови, учениците најавија дека уште долго нема да издржат, а некои од нив веќе размислуваат и да го напуштат училиштето.